Ненадејни ситуации како земјотреси, пожари, поплави или пак други елементарни непогоди, многу често и непредвидено може да се случат во секојдневието. При последниот регистриран земјотрес во нашата земја, Организацијата на Црвениот крст објави едукативно видео за тоа како граѓаните треба да се заштитат од земјотреси, но дали на населението му е потребна едукација за тоа како да постапи во некоја од претходно наведените ситуации, одговори побаравме кај надлежните лица. На сите луѓе, на сите граѓани ни фали едукација во секој аспект, не само за пожарникарството, и за прва помош, и за она да се уфрли во школството, сето тоа од мали нози, кога ќе знаат дури самите деца на своите постари дедо и баба, што веќе се на нивото на, нели, на возрасни луѓе, децата ќе помогнат. Ние сето тоа го затаивме, едно време беше народна одбрана и така на цивилна заштита, значи сите имавме некое знаење основно за да самите си помогнеме на себе. Командирот препорачува едукацијата за заштита да биде вметната и во наставната програма кај учениците, со цел истите да бидат обучени како да постапат во одредени ситуации.